Со бришењето на историјата од наставен предмет се бриши и историјата на македонскиот народ. Со интегрирањето на повеќе предмети во еден се руши системот на образование. Историчарите децидни дека без поголеми и детални консултации со фелата, вработените во Министерството за образование не се надлежни да спроведуваат реформи. За промени во наставната програма не може да зборуваат оние кои што немаат допирна точка со нејзината примена, вели за Алфа историчарот Тодор Чепреганов. Тој смета дека зад интегрирањето на предметите стои друга цел на надлежните. Каква основа ќе добијат учениците во тој период? Тие ќе го носат тоа низ целиот свој живот. Проблемот е зошто се преземаат мерки за интегрирање на историјата со други предмети. Едноставно одговорот е дека со тоа постепено се настојува историјата да се избрише. А се избрише историјата, имате зомби ученици. Ова што се прави е обид да се избрише колективната меморија на македонскиот народ и да биде народ без историја. А народ без историја е најлесно да се контролира. Се слушнат забелешките од историчарите во земјата, надлежните прават експерименти кои што се во спротивни цели на историската наука. Освен историчарите, за ваквите идеи за спојување на повеќе предмети во еден не беа консултирани ниту наставниците по географија. Од новата наставна програма која ги преполовува часовите по географија, најмногу ќе изгубат учениците, бидејќи цела материја се дели на два дела, во општествени и природни науки. Не можеме да очекуваме вака како што се поставени работите дека учениците би можеле да го изучат соодветно предметот географија како единствен предмет кој што припаѓа и во природната и во општествената група истовремено. Посебна си е географијата затоа што таа е збир од повеќе дисциплини, односно повеќе науки, збир од науки е географијата и на ваков начин не можат учениците во ниту еден случај да ја проучат географија. Освен учениците, интегрираните предмети ќе ги стават во незавидна положба и наставниците, бидејќи треба да предаваат тематика која што не им била дел од образовниот процес, што веќе се покажа како лош пример. Јас сум наставник, ќе се снајдам на часот, но не е тоа квалитетно. Не можам јас како географ да предам таа дисциплина соодветно како што ќе ја предаде биологот, хемичарот или физичарот. И од тука тие комбинации се докажаа дека не се соодветни и сега ги повторуваат. Значи, тоа е најголемиот проблем што се повторуваат грешките, а не смее. Значи, ние треба да учиме од грешките, а не да ги повторуваме како нешто што во минатото било несоодветно. Инаку, наставната програма за шесто одделение, која веќе ќе се спроведе од идната учебна година, нема да има предмети историја и општество, а хемија, биологија, физика и географија се спојуваат во еден, кој ќе се вика природни науки.